Жителите од населените места Прибачево и Оризари мака мачат со надојдените води од обилните врнежи и на дожд. По улиците и дворните места во Прибачево можеше да се забележи кал и многу вода, а иста беше состојбата и по нивите и по лиѓата. Е, па како не е проблем? Проблем, се е проблем. Не може и житариците не посејаваме некои или остана. Оризите не, ај, оризите не се улева више, што не се улева, него за житариците не може да улегнеме да посееме. Прибачево нема толку крско и шо има тие некои посеја, некои остана. Иначе нема ние многу крско за жити, за есенско сејба. Есенска сејба толку беа тука, дали има 5-60 декар посеја си, дали останаа 15 декар непосејани. Па само улиците кај нас се катастрофа се улиците. Не може, те со чизми одам, нека се гледа. Во Оризари пак жителите се жалат на зголемениот водостој на Оризарска река. Овдешните жители се жалат и на поплави и излевање на реката во нивните домови. Таа создаваат у полето. А ние сме на рид, немаме неле тоа, ама па баги дожд многу штета направи. Проблеми врз проблеми. Пуни се подроми, од ќермиите ќе се скапат од дождовето. Реката излијала е доле низ поле. Улиците се кал пуни, не може да се мрдне натаму. Одам у чизми, гудиња, кокошки, се е под вода. Слична е и состојбата во регионот, но засега е под контрола и нема излевање